повонредната седница на Советот на Обштина Берово за решавање на проблемот со неисплатените плати во јавното комунално предпријатие и услуга, управниот одбор до градоначалникот на Берово ја достави одлуката со која беше дефиниран Обштината да му исплати 3 милиони денари на предпријатието по основ на ставката покривање на загуби на јавното предпријатие. Наджински вети исплата на средствата, но за жал, како што вели тој, на подоцнежниот состанок на управниот одбор донесени се одлуки кои не се во насока на решавање на лошото финансиско работење во јавното предпријатие и услуга. Кои одлуки кажуваат од каде треба да се обезбедат финансиски средства за непречено работење на пречистителната станица и од каде треба да се обезбедат средства за да јавното предпријатие не работи повеќе со загуби. Тоа е популизмот, тоа е програмата на деструкција, на растурање, на неработење на јавните институции во општината, се со цел така да мислат да ја водат кампањата. Директорот на јавното предпријатие и услуга Љупчо Дракалски уште еднаш повтори дека долговите на предпријатието по основ на неисплатен пензиски стаж на вработените датира од периодот 2002-2008 година. Изнесува некаде 17 милиона 364.599 денари и кои се без камата и во денешно време веќе тие достигнати сигурно повеќе од дупло. Дракалски вели дека проблемот може да се реши доколку во иднина се дефинира надомест за да се покрие работењето на пречистителната станица, за која трошоците ги покрива самото предпријатие, а кои заклучно со месец февруари изнесуваат 17,5 милиони денари. Што резултира денеска со неплатени исплатени плати према вработените и нерегулирани обврски према коментентите кои не снабдуваат со основните материјали. Токму штетните одлуки кои се донесени, а не се во насока на решавање на проблемот на вработените во јавното предпријатие и услуга, влијаат и врз лошиот имиџ кој сакаат да го наметнат оние кои не му мислат добро на Берово, вели Наджински. А тоа е градот да биде нечист, да се ствара епидемија и да се ствараат жаришта на заразни болести. Инаку исплатата на средствата кон вработените согласно одлуката на Советот, како што вели Наджински, ќе се случи во најкус можен рок.